Границите на мојот јазик се границите на мојот свет. Разбудете ја страста кон учењето. Ако го направите тоа, никогаш нема да престанете да созревате. Најмногу се исплати инвестицијата во знаењето. Институт за јазици при Филолошкиот факултет Штип организира интензивни курсеви по германски, италијански и англиски јазик. Секој нов јазик е како отворен прозорец кој отвара нов поглед на светот и го проширува концептот на животот. Зошто да учите кај нас? Пријатна атмосфера, мали групи и бесплатни курсеви за нашите идни студенти. Ние ќе направиме да ви биде забавно и пријатно, во смисла да чувствувате задоволство, исто како да сте потполно посветени на вашата омилена активност. Нашата цел е да го искористите знаењето кое ќе го стекнете и да се чувствувате привилегирано поради тоа. Бидете и вие дел од нашите интерактивни курсеви. Интензивен курс од 3 септември 2018 година. Пријавувањата се во тек, најдоцна до 31 август 2018 година. Не заборавајте, бесплатни курсеви за студентите кои оваа академска година 2018-2019 ќе се запишат на филолошкиот факултет при УГД Штип. Ве очекуваме. Институт за јазици, Филолошки факултет Штип.